Со положување цвеќе на споменикот на два бреста во Тетово се одбележаа 70 години од смртта на првоборецот Илјо Антевски Смок. Со својата револуционерна активност, тој дал голем придонес кон населението од Тетово и Тетовско, активно да се вклучи во вооружената борба за слобода. Роден е на 25 јули 1919 година во Тетово, во сиромашно градско печалбарско семејство. Основно училиште и гимназија завршува во родниот град, а потоа поради немање на финансиски средства продолжува со студиите на правниот факултет во Белград. Член на КПЈ е од 1941 година. Рано се вклучува во Народно-ослободителната војна. Во редовите на Мавровско-гостиварскиот партизански одред е од неговото формирање од септември 1942 година е негов прв комесар. Во средините каде што живеел, бил познат како дружолюбив, почитуван и пожелен заради неговата сериозност и честност. Со своите интелектуални способности кај партиските кадри, борците и населението, особено од Мавровскиот крај, се представил како високо образован, а особено се истакнувал со своите високи морални и човечки квалитети. Животот на Илјо Антевски Смок траел кратко, но представува мощно значаен период исполнет со настани, сложени задачи и активности за слободна и независна Република Македонија. Во април 1943 година, во борбата на вториот партизански одред Кораб, кај Новосело Гостиварско е заробен со 12 соборци во нерамноправна борба со балистичките квислиншки формации предводени од Джемо Хаса. По невидена тортура и мачење бил предаден на италијанските окупаторски сили, одведен во тиранскиот злогласен затвор, кој на Балканот се сметал како најтежок затвор за политички осуденици во кој се наоѓа и нашиот сограѓанин и нашиот вреден човек Илјо Антевски Смок. На денешен ден, на 17. мај 1943 година, заедно со уште 5 на негови соборци е обесен. Во текот на револуционерната борба се истакнува со невидена храброст. Храброст е искажал и при заробувањето, кога и покрај измачувањето, во ниеден момент не побарал милост, а посебна храброст покажал на судењето и бесењето, кога постојано и гордо е извикнувал паролата "Смрт на фашизмот, слобода на народот". Дури чинот на бесењето го извршил и сам, без да му дозволи на непријателот да го стори тој срамен и гнасен чин. Животниот пат на Илјо Антевски Смок нека биде поука и порака за младите воспитаници, за младите студенти и за целото население како треба да се сака и да се бори и да се брани својата земја. Пред спомен обележието на Илјо Антевски Смок, цвеќе положија делегации на армијата на Република Македонија, Сојузот на борци од Тетово и Гостивар, представници на политичките партии и граѓанските здруженија.